Моментално, значи, спроведување на вакцинација во Здравствен дом Липково, во ковид центар, значи, нормално се спроведува, но начинот и фактички интересот од граѓаните, има помал интерес. Моментално најголемиот интерес за вакцинација со вакцинацијата Pfizer е кај граѓаните, значи, стари лица, нели? И третата доза што се имплементира, значи, кај нас. За прва доза можеме да кажеме дека е слаб интерес. Фактички, првата доза веќе моментално не доаѓаат луѓето или многу ретко доаѓаат тие што сакаат да патуваат во странство или на тие што му е, да кажам, потребно да доаѓаат да ја земат. Иначе, најголемиот интерес е втора доза и третата. Во понеделник е предвидено карванот да ја посети оваа општина, всушност во Матејче, доколку не грешам, ќе биде поставен. Да, така, значи во рамките на пунктот за вакцинација во просторите на Здравствен дом Липково, ми, значи, во соработката со општина Липково, со Министерството на здравство, значи, ја пронајдовме едно место во село Матејче на датум 28.3.2022 во центар на село Матејче да се одржи, значи, вакцинација од 12 часот до 14 попладне. Очекувате ли дека ќе има интерес сепак, еве, кога ќе видат на терен дека се спроведува вакцинација? Фактички, ми како здравствен дом, со пунктот вакцинација, со нашите екипи, нели, ги услужиме граѓаните и очекуваме да има поголем број луѓето кои што имаат интерес за вакцинација и би апелиравме, значи, на сите граѓаните на општина Липково и надвор од рамките на општина Липково, луѓето да ја посетат тоа акција во терен и да се вакцинираат. Вкупна бројка на вакцинирање, значи, за 2022 е 166 број на вакцинирани со трета доза. Иначе, од почеток, од кога ја отворивме, само во нашиот пункт, значи, има 1841 луѓе што ја примале, значи, дозите кај нас.